Во годината што изминува не се случи враќање на домот на армијата на Министерството за одбрана, од каде пак се верува дека ќе го добие општина Битола. Домот на армијата е во владение сега на Министерството за култура и јас веќе разговарав со Министерката за култура, отворивме и дебата на седница на влада, очекувам Министерството за култура да го врати домот на армијата на Министерството за одбрана, а понатаму зошто не, јас би сакал да се додели на локалната самоуправа. Прашавме кои се проектите со колку пари ќе има за Битола со усвоениот буџет на државата за следната година. Битола, како и предходните години, добива доста средства од буџетот на Република Македонија. Вие знаете дека во предходните години имавме исклучително важни проекти за Битола. Дел од средствата беа префрлени за влезот на градот, дел од средствата беа префрлени за електрификација на индустријската зона Жабен и дел од средствата беа наменети за третата лента на Плетвар. Навистина, после долго време, направени се крупни проекти кои мислам дека значат за граѓаните на Битола. Следната 2010 година, општината ќе се фокусира на касарната, каде треба да се случи уште еден условно речено цел град, кој пак треба да го поврзува стариот со новиот дел на Битола. Се доделуваат на некој начин, не на општините, но се дава можност на општините да направат детални урбанистички планови, со кои што ќе го испланираат целиот тој простор и верувајте, тука навистина интензивно се консултираме со министерот и мислам тоа е само се со цел да се направат што подобри содржини во делот на нашата касарна, бидејќи битолската касарна има најубав простор практично од останатите касарни во другите општини. Во 2010 година ќе се работи на два големи проекта во градот со поддршка на владата на Груевски. Големи проекти кои што ги правиме, едниот и другиот сега се реализира, значи булеварскиот влез на Битола, тоа е со исклучителна помош на владата на Република Македонија, електрификацијата која што веќе Евана ја превзеде и прави своји проекти, веќе купува материјали за големата и малата трафостаница. Исто така е со поддршка максимална на владата на Република Македонија, на нашите министри, на господин Конјановски, на премиерот Груевски и мислам дека заедно можеме навистина многу повеќе да направиме. Со здружени сили ќе работеле заедно за, како што велат, доброто на Битола.